Здраво, другарчиња. Кој живее во Прилеп? Всушност се спремаме за на могила. Кој што живее во Прилеп може да е добро запознат со могилата, да, еве ги моите нокти. Сега ќе ја спремам оваа ташна за на могила. Се што ќе клаеме, сега ќе ви ги покажам. Влажни марабици, палома, едно шише со вода и некои игрички, исто така и пари, кои таму има апарати, можат да се купат чајови, кафи за повозрасни, тоа може да се купе. Таму има еден голем парк кој е убав за деца, помали. И има едни коњчиња кои се исто така многу убави и може да се хранат со трева. Дечки, сега бев до продавница и купив два пакетчиња смокички, два чипса, три албени за мене и за мојата мајка, за мојата сестра и две сокчиња за мене и за мојата сестра и едни мастики. Сега се ќе клаиме во оваа торба. Да, дечки, сега одиме да туриме едно шише со вода. Како што гледате, сега мојата сестра си прави нокти. Еве го ова шише во кое што ќе тураме вода. Еве, туривме вода, сега ќе го затвориме капачето. Сега го клаваме ова шише во овој ранец со стич. Откако се спакував во овој ранец со стич, сега ќе се облечеме, бидејќи носам фустан, но не можеме фустан за парк, нели? Ќе најдеме некоја комбинација која ќе одговара на моите нокти. Да, дечки, ќе го облечем овие куси панталони. И оваа мајца која е обична, а одназад има нешто напишано, сега ќе Be you and Stark Amazing. Тоа пишува одназад. Да, дечки, еве како ми стои мојот аутфит. Сега ќе ставиме некој сеј за уста. И тоа ќе биде тоа и патики на нозе. Ќе ова мајца, овие патики и овој сеј. Чао!